Амбурет. Кон Попол. Еве добра можност. Додавање за Клечкаровски. Прекрасна одбрана на Ахметовски. Уште еднаш Клечкаровски преку голот. Двојна 100-процентна шанса не користи екипата на Македонија Ѓорче Петров во 41-та минута. Во прв момент блокираше Кметовски, го скроти шутот на Клечкаровски, а по одбиената топка истиот играч само го префрли домашниот гол. Дарко Савевски, па веднаш потоа Јовановски, еве контра, нема офсајд, продолжува акцијата на Тетекс, Наумовски, еве голема опасност, можност за водство на домашната екипа, додавање кон средината, води Тетекс со 1 спрема 0, со погодокот на Мирослав Јовановски, најмладиот играч на теренот, 18-годишниот Јовановски, стрелец на првиот прволигашки гол на текстилците по враќањето во највисок ранг. Една школска контра, подзастана одбраната на Македонија Ѓорче Петров, очекувајќи офсајд позиција, се излекуваше Постолов од недозволената позиција во која се наоѓаше, статична одбраната на Македонија. Можам да претпоставам што ќе значи ова одбројување на војводите. Арсенал од хартиени ленти, потоа и почеток на пиротехничко шоу. Наидува се тоа на аплауз и на поддршка од останатиот дел на трибините на градскиот стадион во Тетово. Заслужуваат и да им се прости, со оглед дека го чека овој момент долги години, велам, повеќе од една и пол деценија Тетекс кубуреше и се мачеше во подпросечноста во второлигашката фудбалска конкуренција. Така што сега и ова море од хартиени ленти во 16-етникот таму пред голот на Кметовски ќе им биде простено во секој случај. Клечкаровски, еве услови за брза акција и опасна на Македонија. Клечкаровски и натаму, централно е Глигоровски, и натаму Клечкаровски, прекрасен слалом и покрај голот, неверојатно промашување на Николче Клечкаровски. Можеше да се прослави, се чувствува отсуството на Нијаз Лена, а еден од моторите на шампионскиот тим на Илче Ѓорѓиовски од претходната сезона. Еве го Ивановски, добра позиција, може од прва да шутира, веднаш бие, прекрасен погодок на Мирко Ивановски за 1-1 во 26-та минута од второто полувреме, 71-ва на натпреварот, Мирко Ивановски го постигнува израмнувачкиот, еве, на премиерното гостување во новиот шампионат на градскиот стадион во Тетово. 1 спрема 1, притиснат уште повеќе во финишот и да му создадат притисок на сепак недоволно искусниот тим на Тетекс за една ваква ситуација. Еве го сега Клечкаровски, прекрасно, 2 спрема 1, целосен пресврт по асистенција од нововлезениот Настевски, Николче Клечкаровски на 6 минути пред крајот ја доведува Македонија Ѓорче Петров во водство 2 спрема 1. Се местат бројките на семафорот на резултатот по желбите на актуелниот македонски фудбалски првак. Убаво изведено, нема збор. По оваа нафрлена топка одигра преку себе Настевски, не станува збор за офсајд позиција, доцнеше таму Ѓорѓиев, а потоа мирно, рутинирано ја сочека оваа топка на волеј Клечкаровски. Прекин што дава надеж за втор погодок во мрежата на Пустињаковиќ. Ќе нафрли Савески, опасен центаршут, добра можност, 2-2, изедначува екипата на Тетекс со погодок во 94-та минута. Погодува нововлезениот Александар Урошевиќ. По сето ова, можеби и најзаслужено, не заслужи практично Тетекс да го загуби овој натпревар. Нерешениот резултат ќе биде најпријатно. Поздрав од екипата на А1 од градскиот стадион од Тетово.